Во чест на починатите другари, Слободан Димитровски Нане напиша песна со наслов „Големи музичари“, во аранжман и музика на Ѓорги Арсов. Судбино тешка, судбино клета, што не казни ти. И ти, Боже, што ни ги зема, на небо горе ти. Летнавте тивко, другари, горе, без поздрав заминавте. Цобе, Демко, Каторе и Линцур, верни другари. Цобе, Демко, Каторе и Линцур, непрежалени. Еве, како присутен на настанот, што ќе кажеме за реализацијата на самата идеја, да се потсетиме на сето она што значеа овие имиња во музиката за градот Делчево? Да, ова е навистина многу емотивна вечер. Се гледа дека сум јас, нели, возбудена. Генерации, генерации делчевци живееа со нивната музика, уживаа во нивната песна и секогаш тие ќе останат меѓу нас. Такви личности не се забораваат. Тие продолжуваат да живеат и едно сакам да кажам, нивниот пример, нивната работа, нивниот ентузијазам треба да бидат пример за младите, за идните генерации. Бидејќи со сето тоа што го работат од душа, тие покажуваат колку го сакаат ова убаво Делчево. Ние немавме друго што да им поклониме, им ја поклонивме песната, која ќе живее вечно, и даваме аманет на младите музичари, прво да бидат добри другари, а после да бидат добри и големи музичари. Па нормално, сите почетоци се тешки. Верувам дека во наредните години настанот ќе има многу побогати содржини. Ова е почеток и нормално е дека сум задоволен, публиката дојде, како што видовте, во голем број. Па супер, овој настан баш да се одбележи, значи, за луѓето кои ни се драги, а кои веќе ги нема тука. Супер соработка, добри луѓе беа, што да кажеме друго. За вас, еве, што ќе остане како аманет да го продолжите нивното дело? Па да продолжиме таа традиција, да се продолжи, да работиме, да се дружиме. Значи, дружењето е многу добра работа, а они беа такви луѓе што тоа го правеа позитивно. Секоја чест за организаторите кои што се потрудија со овој настан да оддадат чест на овие културни работници низ историјата во Делчево, културни работници кои што дадоа белег на историјата на културното издигнување на нашиот град, на Цобе, Демко, Линзурот, Слободан, кои што верувам дека ќе останат во аналите како личности кои што го трасирале патот на развојот на културно Делчево. Така да уште еднаш изразувам благодарност како градоначалник до сите организатори на овој убав настан, за да оддадеме чест како делчевчани на луѓето кои што дале свој огромен придонес во културата во нашиот град. Почитувани пријатели, другари и семејства, за реализација на настанот се погрижија Зенил Реџепов, стручник. Андријана Димитровска, Лидија Дамјановска, и јас, Кире Цоневски. Ви посакуваме мирна.